Добар ден и од мене на сите. Благодарност до Андреј, до Стефан за исклучително квалитетната организација. Благодарност и до Маријан и до Коце, што ете се денеска со нас и што може да пренеса дел од своите искуства. Благодарност и до вас, што ете одвоивте дел од вашето време и сте денеска и вчера овде на овој настан. Нормално можете да слушнете од прва рака од луѓето кои што во неколку мандати успешно управува со општините, без разлика дали станувало збор за Прилеп, дали станувало збор за Гази Баба или градот Скопје. И мислам дека се тие исклучителни искуства кои што они можат да ги пренесат. Од ова што успеав да го слушам од Маријан, гледам дека станува збор и за некои од можностите кои што ги нудат како грантови или како меки заеми и европските фондови, европските институции. Така што јас ве охрабрувам да продолжите во таа насока, затоа што вашиот успех е и успех не само на општината, туку и на Македонија и на народот во Македонија. А исто така и го охрабрувам и Андре и Стефан да продолжат и понатаму со организација на вакви настани, кои што имаат непроценливо значење за сите нас. Какво е значењето на локалната самоуправа? Значењето на локалната самоуправа во политичка смисла за нас е огромно, но и за граѓаните во тие единици на локалната самоуправа, каде што ВМРО-ДПМН има градоначалници, бидејќи не би сакал да ги споменувам останатите единици на локална самоуправа, затоа што еве поминаа речиси 4 месеци, јас ни трага ни глас не слушнав од градоначалниците од власта, да речеме, да излезат со отчет, со некој проект кој што го сработиле, а не се малку. Не се малку, имаат дуи десетина градоначалници, се да само има 16 градоначалници, тоа се вкупно 26 градоначалници. Јас со тие 26 градоначалници, изминативе 4 месеци, буквално не слушнав дали една шајка имаат заковано за граѓаните во тие општини, немаат ни отчет, ајде за отчет сме навикнати дека СДСМ не отчетува пред граѓаните, туку излегува со лаги. Без разлика дали се тоа избори за градоначалници или парламентарни избори, излегува со лаги и потоа не отчетува. Имавме исклучително брилјантен председателски кандидат на последните председателски избори, кој што дефинираше еден правец во политиката за видлизам, ли, како го нарековме тогаш, во каде што дефинираше три збора. Вели, кажувам, потоа заборавам, па негирам. Прилика така функционира в СДСМ, дали е тоа на локално или на парламентарно ниво. Не очекувате дека тие ќе излезат со било што, дека сработеле. Затоа ние сме тие кои што треба да ја вратат вербата кај граѓаните во Македонија и ние сме тие кои што треба да покажеме дека не сме исти, дека општините не постојат за градоначалниците, туку градоначалниците постојат за народот, што е многу важно. Бидејќи ние сме народна партија и ние мора да бидеме дел од тој народ. Не затоа што тој народ не бира, туку како народна партија, тој народ очекува од нас нешто. И затоа за вас е сега честа да практично му вратите на тој народ кој што од вас очекува резултати. Знам дека е тешко. Знам дека е тешко и знам дека и дека изминативе 4 месеци после деталното мапирање и скенирање на општините наидовте на многу проблеми. Наидовте на проблеми кои што изминативе 4 години се напластиле. Наидовте на празни буџети, наидовте на отсуство на реални проекти кои што можете да ги реализирате, наидовте на мал број тековни проекти со многу проблеми внатре во тие тековни проекти. Потоа, тотално неподготвени за енергетската криза, бидејќи градоначалниците пред вас ги оставија општините буквално без никаков план за една таква кризна состојба која што се случуваше. И сето тоа влијаеше практично на ние перформанси изминативе 4 месеци. Иако морам да кажам, со секој од вас поединечно, лично разговарав и сум исклучително задоволен што секој еден од вас исклучително квалитетно ја познава ситуацијата во општината, тука ќе го
ке го исклучам Борче, бидејќи Борче е искусен и исклучително квалитетно и успешно ја менеджира Обштина Петровец. Зборам за сите останати кои што за прв пат се градоначалници, се присутни овде. За многу кратко време се направи детален скрининг и мапирање на тоа што е проблем, како да се реши. Тоа е многу значајно, бидејќи беа од ваша страна понудени решенија за наследените проблеми, но и визија како понатаму да се развива општината. И кога се има еден план, тогаш успехот ќе биде неминовен. Кога зборувам за проблемите, не сакам да зборувам дека тоа не е наше оправдување. Напротив, тоа треба да е наш мотив и да не мотивира кога е најтешко ние да бидеме најуспешни, затоа што ако било лесно, немало да бидеме ние, ќе биле некои други. Така што сватете го тоа како една витешка задача, да одговорите на предизвикот кога е најтешко, бидејќи за најсилните се најтешките предизвици. Јас знам дека сите вие сте силни, сите сте вие мотивирани, знам дека тоа што сте го ветиле пред граѓаните, што заедно сме го ветили, сме го преземале како врска, ќе го испорачаме. И покрај сите овие предизвици, нема како да не кажам дека повеќе од 1000 проекти од ваша страна и од колегите ваши кои што се дел од ВМРО-ДПМН, а не се денес овде со нас, изминати веќе 4 месеци, се започнати или дел од нив и се завршени. Морам да кажам, поминаат 4 месеци, 120 дена, е отприлика би рекол, кај некој повеќе, кај некој помалку, отприлика некоја средна аритметичка големина се 4 месеци. Немаме скандал, немаме разочарување за граѓаните, што е многу важно, бидејќи на тој начин се враќа до вербата кај граѓаните и вербата во политичарите дека не се сите исти, дека има политичари кои што поинаку работат, за разлика од овие кои што се уште кратко време ќе бидат дел од власта. Што изминативе на 4 месеци покажавте дека идениците на локална самоуправа кои што ги менеджирате, можете да ги менеджирате прилично успешно визави вашите предходници. Ги отворивте кон граѓаните, што е многу важно, не се затворени како што беа предходно, или барем како што граѓаните сведочаа за предходно. Направивте илјадници состаноци со граѓаните, слушнавте илјадници проблеми и потреби на граѓаните, дел од тие кои што можат да се реализираат, од тие информации кои што ги имам од терен се реализирани, дел ќе бидат подоцна, на дел им е одговорено дека не може да се реализира, тоа што не може, не може. Отчетноста, транспарентноста исто така се зголемени и тоа се гледа и на последните јавни мерења на анкетите, што не само ги правиме внатре во рамките на партијата, туку и што ги прават и меѓународните институции, каде што вербата на граѓаните во единиците за локална самоуправа е зголемена, споредена со предходните мерења, што секако е ваша заслуга, затоа што, да не се повторувам, тоа што е ветено или бар дело тоа што е ветено е испорачено. И мислам дека треба уште посилно, уште помотивирано да продолжиме во таа насока во која што и до сега работиме. Да не заборавиме вашите предходници, новосоздадени олигарси на грбот на народот го правеа. Да не заборавиме за пљачката која што му ја правеа на народот. Се сеќавате на оние дел од тендерите кои што ги објавувавме како скандали за уличното осветлување во неколку скопски општини, Киселавода, Бутел, Гази Баба и така натаму. Дел од тие завршија и со и пред антикорупцијска и ќе завршат и со кривични пријави. Градот Скопје исто така дел од тие проекти кои што се криминални од претходниот градоначалник, исто така се или ќе бидат процесуирани во обвинителството. И ве охрабрувам за се она кое што од вашите предходници новосоздадени олигарси е криминално ставено во рамките на институциите да биде процесирано, затоа што само на тој начин ќе повторам дека не сме сите исти, дека ние сме различни од нив. Пред кампањата и за време на кампањата поминав многу градови и многу општини и многу села и на некои од тие настани оставав писма до идните градоначалници. Дел од тие градоначалници се и денеска во
во оваа просторија, дел не се ке бидат во некоја друга група. Па би сакал дел од тие пораки кои што беа содржани во тие писма да ги повторам, да ги прочитаме и сега тука, за да, како викаат, повторувањето е мајка на знењето, за да не ги заборавиме. Ако се сеќавате добро, па еве ќе почнам од првата, која што е: треба да покажете дека не сте исти. Вие не сте исти со оние кои губат довербата на народот и затоа треба да покажете разлика. Не смеете да станете локални олигарци, ниту пак да заборавите на народот. Вие добивате плата од граѓаните и тие се газда, ваш работодавач, и затоа треба на граѓаните да им служите. Заборавете на привилегиите, службени картички, службени возила, скапи ручеци. Имајте на ум дека 500.000 наши сограѓани живеат со помалку од 150 денари на ден. Инфлацијата го јаде секој денар на народот. Тендери во 4 очи, местени јавни набавки и ред други девијантни несувања ни на крај памет не треба да ни паднат. Секој еден од вас е близок до мене. Јас сум ваш пријател, но во исто време, доколку се кршат овие принципи, тогаш, за жал, ние ќе бидеме на две различни страни и ќе мора да се гледаме на поинаков начин, иако јас сум убеден дека ниту во оваа просторија, ниту во останатиот дел од градоначалниците такво нешто ќе се случи. Маркици за градба со однапред познати градители, уферчиња со пари, дружба со криминалци е најголемото дно во Македонија. Внимавајте, ве молам, на тоа. И што подалеку од ова секој не вие, кое што, за жал, денес како гледаме кај централната власт. Не сме да има партиски протекционизам, ниту партиски реваншизам, туку способни и квалитетни кадри на вистински места. И оно што е најважно, тоа е да важи една девиза, тоа е работа, работа и само работа. Тоа се отприлика неколку синтетички, би рекол, пораки, кои што и во пред кампањата, но и за време на кампањата ги споменував во делот обштините. Се малку практично. Практично е, да, кога беше политички дел, практично би сакал да замолам и би сакал да ви охрабрам тоа што го зборевме во 4 очи и тоа што го зборевме за развојот на обштините, да почнеме и да го испорачуваме, односно да се случи таа, би рекол, пролетна градежна офанзива. Она му се разбира каде што има поголеми можности да биде поагресивна, она му каде што има помали можности, таа градежна офанзива ќе биде послаба. Ги гледам тука дел од луѓето кои што, за жал, наследија општини полни со долгови. Александар го гледам од Пехчево, вака од мојава десна страна, знам дека мака мачи месецот како да го помине. Иван Штип, јавно предпријатие со огромни долгови преку 5 милиони евра. Александар Илинден и он исто така, околу 3 милиони евра долгови. И останатите, сега да не одиме еден по еден, сериозни: Бошко Лозово, Дејан Свети Николе, така да Кире исто градско и така натаму. Сега да не идам еден по еден, знам дека состојбата кај многумина не е сјајна, но ве молам и ве охрабрувам таму каде што можеме таа градежна офанзива да ја почнеме, за да ја вратиме колку толку надежта кај граѓаните дека после промената на централно ниво, повторно Македонија, наместо да биде на дното во регионот, ќе биде онаму каде што е местото, тоа да биде лидер на Балканот, а зошто да не и пошироко. Многу се важни тие проекти. Многу се важни тие проекти за зголемување на бруто домашниот производ, без разлика што имате, знам, голем број обструкции од страна на централната власт и во дотациите и во се останато. Знам дека исто така голем предизвик се и високите сметки за електрична енергија, за струјата кои што ги добивате. Се обидуваме еве да го менаџираме и тој процес. Се надам дека ќе успееме да го изменаџираме и тој процес. Онаму каде што се разбира е наша надлежност. И нормално со ваша помош и со огромна работа на терен со граѓаните ќе успееме да издействуваме наскоро денеска предвремени парламентарни избори, па ќе имате солиден партнер, пријател, соборец,
сопатник во централната власт која што ќе ви помага, наместо како што сега ви одмага, затоа што сега, за жал, во централната власт се политичари кои што се водат исклучително од лукративни и тесно партиски интереси, не го гледаат општиот интерес кај народот, не сакаат вие да бидете успешни, така го казнуваат народот, мислат дека ако вие сте неуспешни, така тие ќе спечелат некој поен повеќе, не гледаат државнички, бидејќи за нив државата никогаш не била на првото место, никогаш Македонија и незиниот интерес не бил на првото место. Тие се буквално национално стерилни луѓе, луѓе кои што не ги интересира ништо, ги интересира само нивниот џеп да е полн, да имаат привилегии и да уживаат на грбот на народот. И затоа се надам дека заедно со вас и со вашата работа, со добра теренска работа, ќе издействуваме брзи предвремени парламентарни избори на кои што ќе можеме како централна и локална власт да покажеме дека Македонија има уште што многу да каже и дека Македонија не е завршена неуспешна приказна, туку почната успешна приказна. Тука ќе завршам, нема да должам. Ви посакувам успешен остаток од денот. Ви посакувам успешна работа уште еднашка во општините. И не заборавајте дека вие треба да му служите на народот, бидејќи доаѓате од Народна партија, како што е ВМРО-ДПМН, и нема поголема круна на сработеното, доколку задоволството на народот е големо. Така што уште еднашка срекно и ви посакувам многу успех во понатамошната работа и денешниот ден. Благодарам.